Добра ви вечер, добри наши приятели. На почеток ново издание на Зајди, Зајди, тој плоке ви препорачаме. Во убава македонска народна песна да ја закопате тагата од себе. Со убава македонска народна музика да ја разбудите радоста во себе. Одамна студиото на Зајди, Зајди не било вака полно, вака богато. Богато со искуство и младост. Вечерва сите наши гости доаѓаат од прекрасниот македонски град Македонски Брод. Вечерва Македонски Брод има причини за славење. Кога сме кај искуството што го спомнав, јас ќе го представам нашиот прв гостин Миле Андрески. Богатство односи, поречката носи ја. Прекрасно им прилега на шесте млади моми македонки, ученички во СОУ Наум Охридски и членки на културно-уметничкото друштво 7 септември. Нивниот професор по музика во гимназијата и нивниот ментор во културно-уметничкото друштво 7 септември Златко Ристески. Убаво е да се види кога еден млад човек го негува стилот на пеење на еден доајен на македонската народна песна Васка Илиева, а тоа е Божо Настовски. И како представник на оркестарот на народни инструменти при културно-уметничкото друштво 7 септември го имаме Љупчо Најдовски. А на самиот почеток за музички поздрав до вас. Овие прекрасни моми македонки во убавите поречки носи ќе отпеат акапела убавата изворна песна Каленчице Маленчице. Повелете, дами! Со музиката го красат името на нашиот гостин од Македонски Брод, Миле Андрески, а колку поточно ќе ни каже тој самиот, откако ќе му посакаме топло добре дојде и добро вечер, Миле. Добро вечер на вас и на сите гледачи кои ја следат вашата емисија, како кај нас во земјава, така и надвор од границите на нашата земја. Имате и такви информации дека сме гледани и надвор од границите? Да, имам, пошто имам своја фамилија во Шведска и така да... Нека им упатиме еден поздрав. Еден поздрав до моите најблиски таму и до сите тие пријатели што ги знам. Така, кажав на почетокот дека долги години се дружите со музиката, но ќе биде интересно и да кажете поточна година. Еве, вие сте член на групата Кале.
Која година е формирана таа група? Кога почнавте да функционирате? Групата Кале е формирана како група 80-та година. И првите 7-8 години повеќе настапувавме на игранки за младите. Значи, некако се... додека се оформивме како оркестар. Од 88 година негде функционираме како веќе скоро професионално, со настапи во разни ресторани, на разни веселби вон границите на нашата држава. Настапи со многу познати естрадни уметници кои што гостувале во гостувале Македонски Брод. И во Брод, и на други свирки, како при гости со нас. Так. Можам неколку да набројам од... Со кои што се имале со работа, а се познати и звучни естрадни имиња? Звучни, тоа многу звучни естрадни имиња. Да почнаме од најблиските, кај нас Војо и Билјан, кои ни биле и блиски пријатели. Од Блага Петреска, Јанко Узунов, Виданка Георгиевска, која ние... Со која што имате снимено и дует? Имаме, снимено еден дует на последното CD, па Наум Петрески, Благоја Грујовски, Сузана Спасовска, некогаш Јоко Дончев, така, и река не ми замерат сите така, тие што не можам да ги спомнам, зашто се многу. Имате во својата кариера и настапи на фестивали и песни кои што се... они спеани за прв пат од вас. Значи, ново создадени македонски народни песни спеани на фестивали. Настап на Гоцефест, 94-та. Еве кажете, која песна и каде се... Настап на Гоцефест беше како мој солистички настап, а со групата имаме настапувано уште на времето Сенаторфест, 2008 година на Охридфест, 2010 година на Прилепскиот фестивал. Така. Меѓу овие три песни кои што ќе ги слушнеме, а тоа е Димитриче Русоко со девојче, потоа следната песна од Бадев е Ајде разболе се мојто либе. Ајде разболе се мојто либе, ќе слушнеме една песна која што се вика Со свила ќе те покријам. Таа е ми е првенец во мојата кариера. На времето ја напиша еден мој добар пријател и познат тогаш во страдата, текстописец, Томислав Которчевич. А аранжманот го направи тука присутниот маестро господин Милон Завков и ја снимив тогаш за македонската радиотелевизија во со народниот оркестар. Така. Е па да почнеме токму со таа песна, бидејќи нашите гледачи се нестрпливи, ние овде повеќе говориме. Песната е многу убава, многу е љубовна и мислам дека многу ќе ја сфатат таа порака. Јас се надевам дека тоа ќе биде така, вие повелете, оркестарот на Зајди Зајди е веќе спремен и маестро Милан Завков. Благодарим. Oh,
да, душава ке ја продада. Дал да дойдам утре вечер.
Сите вас, почитувани пријатели, на стилот, на пење на нашата баба Васка Илиева. Зошто и како, ќе видите малку подоцна, откако ќе направам трошка муабет со нашиот следен гостин, Божо Настовски. Добре ни дојде, Божо. Добро ви најдов. Најпрво да ве поздравам вас во студиото, да поздравам убавиот ни оркестар. Оркестарот. И сите кои што во моментот не следат, да, така? Да. Ти си член на културно-уметничкото друштво. Да, 7 септември. 7 септември. Да, Македонски Брод. Како се случи тоа да до толку го следиш стилот на пеење на доајенот на македонската народна песна Васка Илиева? Па јас како од мали нозе, ја засакав многу македонската народна песна. И изворниот стил на пеење, да, токму. И така ете Господ ми дари, ми подари едно грло, што би могло да се речи едно грло, два гласа. Е, од едно грло, два гласа, навистина убаво и кажано, Боже. Многу сум и горд, горд што ја слушам и што има млади како мене да ја продолжа та народна песна. И тој начин, карактеристичен, да, назален начин на, да, пеење. Дами и господи, аз нема да должам многу со Божо во разговор, туку ќе ве оставам да уживате, а ако на малку ги затворите очите, ќе се присетите на прекрасниот вокал, кој што за жал не е повеќе меѓу нас, но затоа е тука Божо да го продолжи незиниот стил, на стилот на пеење на Васка Илиева. Повели, Божо! Благодарам! Судбо моја, судбина.
имала майка, имала. От име сина у папи, десети грозен Георгия. Георгия беше и болница. Майка на малечко, пусти пати шта греша, покорай ме и сигурна, с верой ке ме и ми света, без тебе, мале, ке вида. Майка на Георги говори, мани се грозно лупаво, мани се веке от майка, више те майка не сака. Вите не пите кофетия, те како майка не сака. Ак майка сина замоли, дай ми ги мале пяцките, кръпено и не кръпено, тако ми што ми Саупа, тен ми великден. Майка му плячки изсвърли, Георги от куйка излезе. Кога ми Георги излезе, луто си майка проклона. Офлеле стара майчице, кога отвори ки излезам, царата чума да влезе, цара да ти полута, дворе да ти запусти, сирой да ти потепа. Сама ти мале достанеш и за Георгия да кукаш. Шетал си Георги по гори, по гори и по планини. Слегнал си долу селата, целил се Георги овчарче, слугува тебе години, печали Георги, печали, до Христа опция ганца станал си. Пена си Георги на жали за своя стара
majčica za devet braća ubavi i visoki te saraji. Sobrao si korki opci te i misale korki pristirena ko kami toma pristirena majka pred korki sedeše i za korkija ukaše. Jurgina majka govori, oplele stara majčice, imaš li konak za mene? Lopis kad prenuđam, po utrku si za mina. Majka go Jurgi ne pozna i na Jurgija govori, oplele sin kod Elija, imav konac i visoki, i tvoroj široki, i devet sina ubavi. Deset ti beše Jurgija, Jurgija mi beše najgroza. I ja si ga Boga pogrešim, Jurgija si go ispadim. Kako mi Đorđi prokolna, usta me kletva dosta sa. Kade se ga Đorđija, da se go majka pregrne, majkini grevoj da prosti, velki će majka da pukne. Đorđina majka protuma, ja sam ti majko Đorđija, Đorđija. Majko, najgrozen, najgrozen, majko, polniča. O, tako, majka, pregrna, pregrna, majka, cemulna, krovni si, majka, prorona, i pukna. Majka održano. Пред да ги слушнеме овие прекрасни девојки, моми македонки уште еднаш, ќе поразговараме малку и со Златко Ристески. Добра вечер и добри ни дајте. Добра вечер. Во рамките на, културно-метничкото друштво 7. септември функционира ова прекрасна пејачка група, женска пејачка група, но функционира и оркестар, така? Да, да. Значи тука се учесниците кои се членови... И да ги кажеме членови... и по име, овие прекрасни моми македонки. Тука е Ангела, Маре, Иве, Кике, Сања и Андријана. И тука ни се другите членови од оркестарот, како што ќе ги видиме малку покасно, и ова убава пејачка група ќе настапи заедно со нив. Како функционирате во македонски брод? Имате и манифестации кои што се одржуваат во текот на годината, доста манифестации на кои што вие редовно земате учество. Сепак нашиот крај значи располага со две манифестации моментално, тоа се Великденски кули и Костенијад. Значи, тие во моментот се најактуелни, но исто така и располагаме со голем број на природни убавини, како што имаме пештери, реката Треска тука ние и можеме да кажеме едно од најголемите по должина езеро, езерото Козјак. Кога се оние природни богатства на македонски брод кои што може би ќе ги привлечат сите оние кои што во моментот не гледаат да дојдат во вашиот град да бидат гости и да уживаат во убавините, ми спомнавте дека постојат некои пештери и некаква легенда околу нив. Да, значи на 7 километри од македонски брод имаме една пештера која е по најголем отвор на Балканот. Тоа е пештерата Пишна. Има една легенда каде што сестрите на крале Марко, таму е Пеша, но имаме и спроти Пеша, девини кули, тоа е втората сестра на крале Марко, значи дева. Така. А кога се работи за она Костенијада, има и зошто? Да. Нели? Костенот е ставен дури и како
Значи костенот ние како заштитен знак и веќе го имаме на грбот и знамето на самата самата општина. Така, на самата општина. Исто така тука е присутен и медот, тука се присутни убавите македонски песни, убавата риба, па сите оние кои што, нели, во моментот не гледаат, има зошто и да повелат кај вас на гости, да, во Македонски брод. Повелете, значи, во нашиот крај, во нашата општина Македонски брод. А сега и со песна ќе ве поканат овие прекрасни моми македонки. Да дојдете кај нив и да уживате во музика и во сето она кое што Македонски брод ви го нуди. Златко, ти благодарам за разговорот, а сега да ги слушнеме овие прекрасни девојки и момците кои што ќе се придружат од оркестарот. Ти благодарам уште еднаш. Благодарам и на вас.
Почитувани пријатели на убавата македонска изборна песна, се надам дека и вие уживавте барем колку и ние овде во студиото и дека и вие посакувате да траеме уште повеќе. Но, сепак овде е крајот на вечерашното издание на Зајди Зајди, но пред самиот крај јас би сакала збор два со една од овие преубави моми македонки да ни каже нешто, а тоа е убавата Кристина, да ни каже нешто за она песна која што ја отпеа ја акапела на почетокот на ова издание. А така и ќе завршиме со песна во нивна изведба. Кристина, зборнавме дека тоа е една обредна песна. Така. Песната се вика? Каленчице, маленчице. Така. Значи, песната се изведува на првиот ден од нашиот христијански празник Великден. Така што на излезот од црквата Света Богородица, во два реда се поставуваат неколку девојки кои што се облечени во народни носи и во рацете држат шами и воено ја пеат песната Каленчице Маленчице, додека останатите христијани кои што излегуваат од црквата поминуваат под шамиите. Тоа всушност е една символика за поголем берикет што останало. И потоа во два реда, значи по пет момчиња, се подредуваат, односно тие градат кули и потоа сите заедно одат во најблискиот, на најблискиот рид, каде што се започнало изведувањето на овој обичај и трае и ке трае без измени како што останало и кај нас. Всушност потоа е и карактеристичен нашиот град, затоа што овој обичај го има само кај нас, без никакви промени досега. Се додека вие, младите генерации, ги пренесувате и ги почитувате овие обреди и овие песни ги пеете и ги кажувате вака, се додека сите имаат прилика да слушнат за тоа како е кај вас во Македонски Брод и каков е тој обред, до тогаш и ќе трае нашата традиција. И тоа се надевам дека ќе продолжи и од вас, на идните поколенија. А ова убава носија е од вашиот Поречки крај. Да, така? Нашата Поречка носија. Вашата Поречка носија. Дами и господа, јас немам повеќе што да кажам. Ке ве оставам да уживате уште неколку минути во изведбата на овие прекрасни моми македонки и момците од Културно-уметничкото друштво 7 септември од Македонски Брод. Гледајте не и наредниот петок, 20:30. До тогаш имајте убава вечер.